Дали и кои казина во Дојран издавале фалсификувани ковид сертификати ќе проверува Државниот здравствен инспекторат и МВР, иако до нив како официјални институции досега нема пријава за таква работа. Грчката телевизија Open објави дека казина во Дојран на своји гости од Грција им обезбедувале бесплатни лажни тестови за да можат безбедно да се вратат дома, бидејќи грчките власти од пред две недели за влез на нивна територија бараат приложување исклучиво на негативен ПЦР тест. Од Државниот здравствен инспекторат најавија вореден инспекцијски надзор, иако се уште не е утврдено во кои објекти се издавале лажните тестови од овластена лабораторија во Земјева. И градоначалникот на Општина Дојран, Анго Ангов, ги повика институциите да го проверат случајот, дали и кој издава лажни негативни ковид тестови, без да се направи лабораториско испитување. Според него, во Дојран има само еден лиценциран пункт за таа намена, кој функционира веќе неколку месеци, каде досега грчките државени, но и патници се тестирале пред граничниот премин. По оваа информација нити можам да ја потврдам, нити можам да ја отфрлам, затоа што навистина Општина Дојран нема ниту ингеренции и сето тоа да го проверува или контролира, туку се има надлежни институции кои што треба да го проверат и доколку е така, навистина треба тоа да се санкционира. Меѓутоа, она што го знаме дека постои пункт за тестови на Никоп Лаб, кој што функционира веќе подолго време и таму може да ги вадат слободно тестовите сите грчки државјани кои што влегуваат на територијата на Општина Дојран. Така што навистина постојат услови за вадење на тестови и сето тоа може да функционира беспрекорно. Грчката телевизија Open објави дека во еден ден на грчкиот премин Дојрани на 45 патници им бил направен брз тест, од кои 9 биле позитивни, иако сите со себе носеле сертификат дека не се позитивни на коронавирус. Таа објави дека во казината во Дојран гостите добивале сертификати од официјална здравствена установа во кои само се внесувале нивните имења без да биде направено било какво ковид тестирање.